На регионалниот пат Р103, денеска во предпладневните часови сообраќајот се одвиваше отежнато. Причината за ова е продажбата на добиток на улица во близина на Сточниот пазар, кој од 16 ноември е затворен. Со цел на времено информирање на јавноста за случувањата во главниот град, излеговме на терен за да го слушнеме мислењето на сточарите, кои се најзасегнати од новонастанатата ситуација. Пазарот не е затворен ради некои болести, ради нешто. Пазарот е затворен ради инспекциски проблеми. Значи, самата инспекција треба да биде свесна сега, пазарот да се отвори. Денеска имаше штрајк на улица и сепак не дозволија да се отвори пазарот. Сега вие се соочувате ли со некои проблеми? Имате ли стока за продавање? Имаме, имаме сите. Значи, јас сум тој што имам највише стока. Имам негде околу 30, 35 грла. Коњи чувам ја. И кај да ги продам тие коњи? Кај ќе си ги пласирам тие коњи? Ова е главен пазар, значи главниот град, зборуваме за главниот град во Македонија. Другите пазари работат во Македонија, а во главниот град пазарот не работи. Втора недела не работи. Втора недела како не работи пазарот, значи камионите ги паркираме надвор на улица. А ви прават ли проблем? Прават проблем, полиција ги трга камионите, значи сметаме надвор на улица. Сметаме. И кај да ги ставиме ние камионите? Пазарот го правиме во нива. Меѓусобно. Тоа не значи ништо, значи. Не е тоа решение. Толку грла, многу илјади, илјади народ живеат од овој пазар. Илјадници народ живеат со крави, со телиња, значи не зборам за мене, зборам општо. Има од Куманово, од Тетово, има од Прилеп, од Гостивар, од сегде, сегде. Значи, народ доаѓа да продава тука, да пласира роба. Меѓутоа, ова не тера нигде ова. Ова не тера нигде. А дојдоа ли од Скопски пазар, ви кажаа ли дали? Од Скопски пазар дојдоа уште вчера, јас вчера бев информиран тука во пазарот, дека пазарот нема да работи. Има ставено е, може да погледнете плакати, дека пазарот нема да работи. Сточарите апелираат до надлежните да покажат разбирање за нивните потреби и повторно во функција да го стават пазарот. Во име на сите трговци, значи, апелирам до надлежните, до инспекторатот, до главниот инспекторат, да може пазарот, од другиот пазар да може веќе да почне да работи. Ова е катастрофа со сточарите. Значи, ние сме веќе при крај дојдени со стоката. Чувам 30 грла, јадат, а пазар нема, нема продавање. Значи, тие сакат да јадат, тие да ги пласираш негде. Возиме низ Македонија, тачно, идам Тетово, Куманово, Битола, Прилеп, сите пазари ги фаќаме. Меѓутоа, Скопје како главен град, пазар да е затворен, тоа е срамота. За повеќе информации се обративме и до Скопски пазар, по чија надлежност е и добиточниот пазар во Трубарево. Оттаму ни потврдија дека поради искажани неповолни економско-финансиски показатели во работењето, донесена е одлука со која Скопски пазар АД ја укинува подружницата Добиточен пазар.